Почитувани гледачи, вие го гледате подкастот Глаголица и рубриката Арс Либро. Во денешната уметничка книга повикавме едно медиумски значајно име. Име кое што со својата убавина, мудрост и талент ја бранува македонската јавност. Име кое што со својата смисла за хумор шекспировски ни ги поставува најзначајните теми кои што го тишта човекот и неговата душа и како Чехов ни покажува, не става пред големото огледало и ни вели како досадно и грозно живееме. Таа е професор, новинар, автор, колумнист и што и долг е списокот на незината активност. Јас велам добре дојдовте на Тања Алексич. Тања, вие сте прогласени за најдобрата професорка. Кога едни млади луѓе во најлудите години ќе ве прогласат дека сте најдобра професорка и ќе ви го додала тој епитет, која е тајната? Дали љубовта? Вие, освен што ги поставувате овие најгорливи теми кои што ги кажа, вие сепак ја будите и нивната креативност, а будејќи ја нивната креативност, деструкцијата ја сведувате на нула и тоа е вашата една од најголемите вредности што правите за оваа младина. Како е да се ужива тој епитет? Професор Келајс, прво да се заблагодарам за ваква најава, после ваква најава подобро да не отварам уста, толку убаво ме најавивте, па едноставно ми е непријатно, инаку или јас сум учителка, наставник во гимназијата Раде Овчарски Корчагин, вие сте универзитетски професор и чест ми е нели да бидам ваш соговорник. Тоа е една работа и работна позиција која ти дава можности да бидеш сакан и почитуван. Децата се благородни души и убаво ако има такво мислење дека ја препознаваат, нели, мојата љубов, порив да им бидам наставник по македонски јазик и литература, па и малку да излезам надвор од тој мој наставен предмет, да се поиграме малку драмска активност, драмските секции кои долги години во Корчагин ги водам, нели, ова не е неодамна го поставивме шестиот мюзикл на Корчагин, на драмската секција на Корчагин, чекајки го. И општо гледано поривот да се малку да се тргнеш од тие вообичаени клишеа за еден наставник, мене ми е предизвик. Вие сте целосен автор на Чекајки го, кој што одеше во Македонскиот народен театар, така, имаше своја премиера, ќе оди во Киц, културно-информативниот центар, вие сте целосен автор, драмскиот текст е ваш, вие сте режисер, сценографијата, ми кажав дека имате неколку ученици кои што само ви помагаат, тоа е за секако восхит. Што чекаме ние, професор? Чекаме во чекалницата, која нели метафора на очекувањата на луѓето, на индивидуите, на можеби влезот во Европска унија, постојано нешто чекаме, нека помош, припомош, чекаме инекции, чекаме вакцини, чекаме подобри времења и така 30 години. Текстот е пишуван на почетокот на ковидот. Значи се уште не знам што ќе ме стаси мене и моето семејство, кои имавме буквално така блиски средби со третиот вид, еден space smart вирус кој на сите различно ни ги манифестира своите можности да влезе во организам и да детектира слабости. Значи во тој период е пишуван и точно се препознава дека го пишува една учителка по македонски затоа што има цитати од преку 40 литературни дела и филмски остварувања и театарски. Децата го прифатија онака баш забележав сама дека е задоволни беа. А екипата која дојде не само да ми помогна, тие беа буквално на нив се потправ, направија сами аудиција, тоа се бивши корчагиновци, членови на драмска, сега веќе реализирани, завршуваат факултет. Енджи Николовска веќе заврши, таа е дипломиран актер, кој има искуство, Гоце Андоновски е веќе сега треба да заврши, и Симон Палитов, тој се откажа, меѓутоа талентот не се откажува од него. Андреј Медик Лазаревски, петиот од нив, кој не се запиша на ФДУ, меѓутоа запиша два факултети, Обшти компаративна и филозофија и брилјантен студент. И тоа е екипа која ја носи големината и тој професионален
импут на оваа представа, бидејќи сите други сме аматери и моите ученици од прва до четврта година членови на драмска и јас самата. Значи тоа е момент кога јас учам од нив и купам од нив, тоа се многу симпатични кои ги вежбаат децата на драмската, направија на аудицијата сами направија селекција кој што ќе глуми. Вежба во саботите со нив. И ова е представа која, така да речеме, жанровски музичка драма, еден добар дел кој е музички, со музички танци, исто ни помогна наша бивша ученичка Ивана Балабанова, професионален танчер за дел од кореографијата. Така што најубавото нешто што се споја некогашни и сегашни корчагиновци во име на хуманитарните пореви кон наш Марко, кој се лекува во Париз и ова представа беше поставена на сцена во хуманитарни цели. Собравме сума благодарение на Македонски народен театар кој буквално ни дозволи да ја поставиме оваа представа на нивната сцена и директорката Симона Гриновска која баш беше коректна, парите, сите средства 105.800 денари од купно 529 билети би уплатени кај Марко. И оно што сега во главата ми тле и тоа сакаме го направиме нашата директорка Елена Стојанова Димитров, директорката на Корчагин и воопшто целата гимназија да направиме уште една представа во текот на јуни. Само чекаме зелено светло кој термин ќе биде слободен Македонски народен театар да ги предизвикаме на еден етички двобој добро стоичките компании, фирми и големи витези кои ќе донираат по 1000 денари од билет, за да се соберат 529.000 денари, која веќе сума со кој што наш Марко ќе може да покрие барем неколку хемотерапии. Прекрасна хуманитарна акција. Јас би ве прашала, вие сте волшебник на зборот, колумнисте, есеист, како Диоген го барате човекот, го обожувате мирисот на книгата. Која е вашата реченица која што ве пре... која сте виделе, прочитале, слушнале, ете така, направила некои тектонски промени внатре во на вашата душа. Што е она како велат, не знам дали знаете, дека сте нашата Миријана Бубич Мојсилович? Е, не сум слушнала тоа. Не знам. И дека... Може заради српското призиме. Да, и дека и та има азбука на мог живота, азбука, не знам каква, вие имате сексуалната азбука, меѓутоа вие и предходите со вашата азбука, која што е проект, имавте прекрасна промоција, ја викнавте целата интелектуална и естрадна елита, таму беа направија таква атмосфера, како да бевме на представа. Джамбазов и се Джамбазов со Джиджи Миджи и така натаму. И сепак покажавте дека треба да се слави љубовта, дека сексуалното образование е необходно да се свати дека тоа е шлак на една љубовна торта, дека креативната енергија е всушност она која што се покринува. И ние на вистина, кога живееме во времења кога пари, его, слава се нашите стихови, кога, ако имаме сателитска програма, гледаме за Дедо Мраз дека има дечко, потоа гледаме дека Кен е во седми месец. Една агресивна пропаганда за родова еднаквост. Вие ни покажавте дека треба да се слави љубовта, дека од Бог ни е дадено, дека во Библијата пишува, ги собравте еминентни имиња, доктори, генетичари, биолози и филозофи, како што видов во вашата книга, и направивте еден проект, вие сте автор целосен, меѓутоа и тие имаат свој придонеси во оваа книга и покажавте дека не треба да постојат табу, треба да ги поместувате границите, ги кршите табуата и проговорувате јасно за она што е нормално, за новото ненормално. Еве, баш јас денес гледав дека веќе во Америка, која што не се случува со последниве настани, гледав како еден амерички парламентарец зборува дека педофилијата треба да се казнува со смртна казна. Значи, она што ни се пласираше како ново нормално, веќе добива одив во рикверц и ете вака со вакви потези, како вие што ја направивте, што ни ги поставувате, работите на своје место, ние почнуваме да
ги освестуваме и најмладите и да покажеме дека љубовта е помеѓу еден маж и една жена. Што, како се роди тој проект? Там дека е дека неколку години, ми е многу убаво го објаснивте на промоцијата за нашите гледачи. Како се роди тој проект? Каква храброст имавте како жена тоа да го направите? Па, јас сум читач, значи оној читохолик или книголюбец, книски молец, ете и вашата книга со задоволство ја читав, пак е вас колку забележав љубов кон ликот и делото на Достоевски, како го оживеавте, мислев да нека страница ќе излезе и ќе ни каже, многу е битна љубовта, многу е битна љубовта кон Бога, а битно е кога ги воспитуваме децата да не ги гледаме со намуртени ликови, тоа го паметат како травма, ваши Достоевски. Сметам дека на човештвото не му недостасува материјалниот момент. Ние нели велиме дека сме сиромашни, дека немаме храна. Душевната храна, љубовта и добрината недостасува. Добрината како врв на емоционалната интелигенција, на се што ни се случува и овој громозорен настан во Србија со едно дете кое буквално објави војна на секој индивиду и на сите институции, дека нешто не е во ред. Со целиот систем и со секој нас како единка. И сексуална азбука почна со тој порив како наставник во Димитар Влахов, значи мојата прва љубов е Димитар Влахов, школа која се разликува од Корчагин. Јас знаев никош да направам споредба на Шеговите Бронкси Беркли, меѓутоа тие деца направи од мене учител. Ме изградија како учител, тоа се ни прекрасни деца од поинакви социјални средени, мајстори на своите занаети, добри фризери, козметичари, печатари, месари, меѓутоа од друга средина од пониски и дисфункционални семејства, таму е битно да си професор, педагог, да допреш до тие деца. Исто и со нив правев и модни реви, што се не ги чувствував. Меѓутоа, тогаш имав еден сигнал 2010-11 година дека Македонија прва по малолетнички абортуси на Балканот, една зона за тревога, дека децата веќе почнуваат да не разликуваат вистинско време за сексуални односи или експерименти, да не разликуваат добро од лошо, да не ја разликуваат ни терминологијата и на шега, на што го кажав на промоцијата, маж ми читаше во Устроена политика, баш некоја таква емисија прочи кроз црвено, нели нешто забранено, бега што не водиш тие на таква емисија, нели го предизвика ѓаволот во мене. И благодарение на Македонска телевизија, тогашните директори Каранаков и Гаштов, со врски братучет на Каранаков, мој школски од Орсе Николов, отидов со идејата и ја прифатиот. Прво имав одличен тим професионалци во Македонска телевизија. Баш во еден период кога се дигитализираше, па беше сериозно проблематично се направи една таква оптимална емисија и малку со терминот се шаравме затоа што почна да оди попладневна емисија, па сексуална азбука веќе предизвика кај лажните пуританци, сексуална азбука, почнува со представката секс, да, како тоа без да забележа дека внатре имаше нешто кое е баш едукативно, сосема друго. Јас тогаш се луте, ви го кажам, стално одеа големиот брат, одеа овие реалити шоу емисии каде што се продава интимноста. Каде што љубовта е сведена на агресија на комерција. И љубомора. Така е. И постојано имаште некоја тензија каде што ќе експлодира нешто што абсолютно е дефиниција на нелјубов. И на вештачка, на комерцијална, една комплетна емисија која е баш онака прототип за како не треба да ја продадаш својата интимност. Во емисијата и во книгата е токму тоа дека интимноста е светиње, дека не е за продажба, дека тоа е нешто многу важно од делот човечкиот севкупен организам и здравата сексуалност е повеќе од половина здрав дух и здраво тело. И сакам на таков приемчив, духовит, шеговит начин да им придам на младите да сватат дека не треба да ја продаваат својата интимност и како да знаев дека ќе дојде време на јавна соба, значи 10 години после тоа се случи јавна соба, со нели погрешно поимање на интернет комуникацијата, децата смета дека се може да биде јавно и да ја објават својата интимност на Facebook порталите, на сликите, се отиде некако во неповрат. И сметам дека не звоно за тревога, дека веќе сирени треба да звонат дека нешто погрешно ни се случува и на тема на сексуалност.
Malko je diskutabilno da li da treba da se vovede seksualno obrazovanje. Ja sam od onih nastavnici koji saka da predavati za religija, i za etike, i za estetike, i za seksualno obrazovanje, no vo rамките на компетентни луѓе. Значи, ја не би се осмелила никогаш да зборувам да нема поддршка од докторскиот професионален тим. Тие беа дел од емисиите на Македонска телевизија. Професор доктор Викторија Вујич, психијатар, психотерапевт, професор доктор Славица Арсова, која тогаш беше единствена со магистарска сексуални дисфункционалности, уролог Сотир Ставридис, подоцна Маја Софронијска Главинов, гинеколог Горан Димитров, подоцна Татјана Гружанова, па социолог Татјана Стојанова Иванова, многу други чести гости од кои што црпев податоци, значи професионалци, никогаш не би дозволила за сексуално образование да зборуваат луѓе кои, ете како мене, јас немам право да зборувам, јас само ги повторувам зборовите и вадам нели од книги цитати и податоци, затоа што тоа е многу сериозна тема и тука треба многу предпазливо. Подоцна проектот доби своја книжевен облик, односно вид на колумни текстови, благодарение на порталот Човекот пред се и Човекот Трифун Костовски. И пота се појави една госпоѓа Леда Адвербум, собственичка нели на издавачката Куќа Адвербум, прекрасна Леда, ете и вие имавте можност да гостувате кај нас на подкастот Мирисот на книгата. Нејзина беше идејата за Мирисот на книгата да почнеме да промовираме наши писатели. Ете, имав чест да одам кај вас на промоција, па да ве викнам и се тоа добро за една општа добра состојба на нашата татковина. И нели Леда даде идеја да се отпечати, да добиеме една пишувана форма на прв азбучник и, како што кажа големиот писател и професор Александар Прокопиев, патен ми мој братуче, ова е еден азбучник, прв нели во Македонија, каде што може да прочитате од А до Ш теми кои се блиски поврзани со сексот и сексуалност, а да не ви е непријатно кога читате. И ете, далеко тоа дека сум писателка, само сум автор на една таква ета емисија и сето тоа и благодарение на луѓето. И оно што кажа Джамбазов, држеше вода, викал каков кликер има професорката, собра луѓе, сите кажа нешто и отпечати книга. Дури него го имам со Джиджи Миджи, Джамбазов, нели од кога го подготвав за емисија, биде гости, меѓутоа јас се прекинав емисијата, стасав до буквата Р. Се разболев сериозно и не можев да продолжам, тоа беше темпо едно, темпо мртале која ме спаса и морав да кренам рачна, па ете, на овој начин продолживме со сексуална азбука, така да Македонија има книга, ова е наша заедничка, наш заеднички производ, натри има драгоцени имиња, професори, еминентни филозофи, и актери, и модели, манекени, луѓе од секојдневието кои понешто ќе кажат одредена буква. Ги поставувате вредностите на свое место. Денес, за жал, живееме во едни времења каде што сексуалноста се сваќа инструментално. Веќе гледаме дека жената ја изгуби својата тајна низ разните лавиринти на екзибиционизмот и порнографизмот. Гледаме на Инстаграм што се случува. И за жал, наместо како што вие апелирате тоа, сексуалната е љубов да биде шлак на тортата на помеѓу двајца кои навистина се љубат, таа стана еден вид на промоција на себе си, во смисла жената толку ја изгуби својата тајна, толку ја изгуби своето достоинство, почна да се наметнуваат едни односи на жена и маж, каде што жената е всушност купена од мажот и како купена, таа ги дава своите услуги, една чиста проституција, каде што која ќе те купи некој, тоа е твој господар, може да те контролира и се. Да, не се виновни младите луѓе, јас не можам тука, не се родителите, ретко разговараат, немаме време, и растрчани сме со многу обрски, темпото на животот не гази. Се случуваат девијантни појави за она што го споменавте вчера. Како кај младите да се направи еден интегритет и да излезат од овој матрикс, дека егото, центарот на внимание, парите,
не се вредностите, uh-huh. туку имање еден интегритет кој што ќе има звезденото небо над мене, оној кантов императив и моралните норми во мене. Закон и благодарам во мене и да се да се направат едни силни индивидуи без да се жената за пев на една театарска представа во театар комедија. Не знам пред колку време жената се вика Борис, се викаше, каде што мажот веќе и жената стануваат такви непријатели кои што го делат истиот кревет. И вие имавте таква една реченица на промоцијата, го делат истиот, тие постојане се во некоја трка, постојано некој презир, застануваат еден на друг во на духовниот пат. Не можеш понатаму, чуве, мажот во семејството веќе нема жена нежна, она која што ќе биде балансот кој што ќе го прави во семејството, а столбот истовремено. И тој почнува да зборува во самата драма, да зборува со некој друг човек и ја открива љубовта како во времето на античката педерастија. И токму од тие нарушени семејни односи, од губењето на семејството, затоа што денеска ни велат дека семејството не е во ред. Тоа е застарена работа. Љубовта не е во ред. Да жената да е сама е во ред. Тоа е тој матрикс. И се како на младиот човек да му се објасни дека вредностите не се во лайковите на Инстаграм, туку тие треба да изградат еден свој вертикален од кон Бога и да останат чисти во ова сатанистичко тема. Многу комплексен, мислам, комплексен одговор за едно вакво прашање или поставени размислувања. Ние живееме во ново време, ова е ново време, нова една ера, каде што се пореметени тектонски. Моралот споро, но сигурно се менува и веќе не сме сигурни, така е, што е добро, што не и самите се приспитуваме. Сметам дека демократијата некако ја свативме погрешно, не бевме спремни ние за таа демократија и слобода на говор кој се користи за невоспитаност, за вулгарност, дека секој може да прави се, дека може гол да се шета, да парадира и да не биде казнет. И слобода, извинувам, ја сватија младите. Погрешно сватија. Како агресија, да се биде бунтовен, да се биде неморален, да се биде безобразен, дека да, е слобода. Дрскоста, безобразијето, дека е тоа е слобода. Не, тоа е невоспитаност, значи да, треба да се прави разлика. Јас и кога почнав емисијата, барав благослов од црквата, од верската заедница. Валентина Божиновска тогаш беше председател на комисијата, затоа што апостол Павле првиот сексолог, од него учиме за љубовта, за сексуалноста, за вистинските вредности, си спомешаа работите понатаму со многу моменти кои погрешно се поимаат. Еве, кога зборуваме за маргинализираните, спомнавте во предходното прашање за педофилијата, еве да речеме и често се мешаат поимите хомосексуалство со педофилија, врска немаат едно со друго. Добро знаеме дека педофилијата е болест која е реверзибилна, неизлечива, многу тешко се лечат со исофармаколешки, со хемиски кастрации. Вие многу педофилите добро ги објаснувате сите термини, се извинувам. И еден млад човек наместо да бара по интернет, по Google, може што да е што, апсолутно прочита. Треба да ја прочита оваа книга, да, и да има едно општо образование доколку не го добие дома. Се уште имаме табуа дома. Да, забраната на зборувањето со децата, а не може родител во принцип нема, како да кажам, да, храбро, смелост да зборува, не природно да зборува со детето за тие работи, затоа треба да се прочита. За разлика нели од педофилијата, хомосексуалството е од 90-та година наваму според Светската здравствена организација ориентација сексуална, меѓутоа се помести и тука работите се злоупотреби, тоа за да ета оно што не ни требаше на нас, да се стави некој атак врз хомосексуалството, за да дојде до ситуација тие да се борат за своите права. Значи, ние треба ги воспитаме децата дека хомосексуалците се исто така луѓе со сите права, но со различна сексуална ориентација од стрейт луѓето, да немат никаква омраза кон нив, ниту одбивност, дека ги имаат сите права да работат секаде.
И како последица од сето тоа дека не требаат, јас, мене не ми се потреби, мене ми се вишок тие геј паради, каде што парадираат и луѓе кои се екзибиционисти во некој дел, излегуваат и голи, накарадно облечени, што не е добро, не е вкусно и сметам дека еден хомосексуалец, интелектуалец не би му се допаднало тоа. Оскар Вајлд се превртва во гроб кога ќе види такво нешто, затоа што е пар екселанс, писател, интелектуалец и хомосексуалец, не би му се допаднале тие кич паради. Ето, тука е проблемот, што некогаш искривено им се поставуваат работите. Меѓутоа, педофилијата е опасна, таа е болест и тоа треба многу да им се зборува на децата, да внимаваат. Тоа никако не сме да се протне. Едно време имаше предлог закон дека тоа е љубов, дека тоа е видна љубов. Значи, тоа се нихилистички работи, тоа никако не сме да се дозволи. Треба многу внимателно со тие работи. И секако за да се доведе општеството на здрави нозе. Сексот треба да е последица на љубов. Многу често љубовта нема врска со сексот и сексот нема врска со љубовта. Но ако се спојат во едно, тогаш е веќе водење љубов. Децата треба да сватат дека тоа е еден благословен чин. И ако резултат на тој чин е брак или дете од тако сексуален однос, тоа е нешто што е добро и што е и не само христијански, туку е и човечки и етички. Секако врв на една љубов. Меѓутоа се случуваат работи што се случуваат, ние не можеме да бидеме сигурни дека нашите деца од прв еден сексуален чин ќе влезат во брак и не треба да е така, значи треба да имаат сексуално искуство. Меѓутоа и тие сексуални искуства треба да имаат свои граници. Во книгата Сексуална интелигенција многу убаво е објаснето што е всушност промискуитетност. Майкл Милберн, тоа се авторите и Дери Конрад, значи писателите, брачен пар кои истражувале 10 години, во книгата наведуваа дека промискуитетност е кога во текот на својот сексуален живот имаш повеќе од 8 партнери. Јас кој им кажам на децата, викам, професор, ќе не имам 8 за време на екскурзија. Значи, сосема се поместени работите. Меѓутоа, има многу логика тоа, затоа што треба да се врзеш со партнер. Треба барем 3, 4, 5 години да бидеш со еден партнер. И дека промискуитетност, раната промискуитетност во раниот период станува навика и носи кон или презадоволување на потребите, па веќе не се знае со што понатаму ќе треба да се има сексуално искуство. Таа промискуитетност никако не е добра и не е оправдана и може да води кон дисфункционални семени односи. Но и другата страна, нели некогаш да не се претера, и црквата знае да претерува, еве, имаше неодамна изјава од свештеник наш дека разведените жени треба да знаат кај има место, што беше исто накарадно то и не беше. Тоа го нема во Библијата. Апсолутно, че се мешаат брзини и не е добро. Нито е добро со вулгарни зборови да се излезе против црквата, колку и да си атеист. Познаваме многу атеисти, интелектуалци, големи што научници, прават што прават добри дела и оставале добри дела на човечеството, и кои живеат по Божите правила, без оглед што не се крстени во црква. Ние сме осудувачко обштество, значи кај нас. Тоа сакав да ве прашам, баш разведена жена е символ на Лилит, значи таа е слободна и неа може секој да ја приеде. Во книгата многу добро ја го споменувате и Фройд и неговата теорија за потиснувањето, потиснатото либидо, Едиповиот комплекс и тој од аспект на Едиповиот комплекс ги гледа и царот Едип и Хамлет, браќа Карамазови. Па и комплекс Електрата. Значи, се потекна терминологијата, потекна таа грчка митологија. Многу термини Точно. Се преземени. И трамверстија, и хемафродити, или така е. Адам, Ева и Лилит. Значи, порано постои една верзија дека, како што вели Ернест Блок, сите наши историски случувања, објаснете се во неколку приказни легенди. Постои една легенда дека на почетокот постои Адам и Лилит. Лилит која беше апсолутно рамноправна, меѓутоа не можејќи да го следи темпото, надам, кој е споро, таа одлетува. Си самата, спротивно на сите закони на гравитација, си створива крила и одлетува. И потоа е создадена Ева, мислам се, да не ми замерат свештеници, ова е една од легендите кои што јас сум ги слушала, читал, и дека создава жена од своето ребро која што ќе му биде подчинета. Тоа се два архетипа,
два стереотипа, може да нема врска легендата со стварноста, туку поготово на овие простори, жената ако не е во брак, таа е Лилит, таа е слободна, секој може да ѝ приде, така, се фрла... сексуално да ја вознемирува, а Ева, прототип, мора да седи дома и да прави руч. Мислам, немам ништо против тоа, так. Тоа секоја жена. Меѓутоа, стереотипот на мажот е тој ние како жени кога ќе бидеме еднаш рамноправни, затоа што целово општество моди во прилог на мажот од една страна. Да, се уште ова е машки свет и машки век. Се фрла на тема врз разведена жена, дури се користат погрни вулгарни термини. Од страна на свештениците од методи, да, што е недозволиво. Црква, ја слушав пред некој ден на Фейсбук, вика, разведените и самохраните мајки да сте проклети. Абсолютно е неточно. Никош не било такво нешто запишано во Библијата. Значи, која била каменувана Дева Марија, тогаш ги повикала, рекол, не каменувате пред да помислите што сте направили вие, каков грев сте направили вие. Значи, тоа е искривување на религијата. Вие правите емотивни инвалиди кога во дисфункционално семејство децата постојано слушаат едни исти расправи. Што сте направиле од детето? Сте направиле програм кој што тој ќе го повтори. Okay. И подобро, според мене, е да се живее со еден родител, квалитетно, родител кој што ќе му пружа љубов, неголи може и двајцата да се прекрасни, меѓутоа едно љубовта, па колку имате луѓе кои што ги сакате, а не можете заедно да живеете. Така е. Разведена жена е храбра жена која е способна самостојно да го одгледа своето чедо и ништо повеќе од тоа. Ниту им дава за право на жените кои се во брак дека се етички повисоко морални. Значи тоа се само предрасуди, стереотипи кои функционираат нели на овие балкански простори, меѓутоа затоа треба да ми се објаснува на децата дека еманципација значи дека жената има еднакви права во смисла на материјалните добростоечки позиции, значи се помалку жени има на високи општествени функции од колку мажите и помалку се платени во таа насока еманципација, а не дека жената треба да работи машки работи, жената се качи на месечина, се нурна 2000 мили под морето, вози Сканија, значи ги освоја сите машки условно кажано работи, меѓутоа не е истретирана подеднакво и ете го тој етички момент кога се фрла на тема врз жените, пошто ако е поатрактивна или ако работи некоја јавна естрана работа, тогаш се собират предрасудите. Баш во емисијата Сексуална азбука, буквално мислам дека беа предрасуди, пуштавме серти од филмовите, култен филм кој одминатиот век, Лепоте порок, убавините на пороците. Тоа се ја сакам да го хорор. А не се договарав. Хорор за женскиот род, каде што нели женското неверство... Јаглика и лука. Се казнува со токмак. Жената меси погача, знае што ја чека. Незините жени... Беше дрвен или... Дрвен токма, да, амортизација беше погачата, за да, не, да се преполови главата, да не се распрсне черепот. Пред очи на незините жени, пријателки, роднини, мајки, тетки, тоа е страшно нешто, е вистинито во Црногорските села. Тоа беше еден прекрасен филм, дали се сеќава, мислам, се сеќавате абсолютно. Го играше Мира Фурлан, да, Јаглика и Лука, еден прекрасен режисер, Жика Николич. Убавината на порокот, беше Лепота порока, убавината на пороците. 986. Па така беше. Во едно црногорско село. 80-те години, да. Црногорско село. Женското неверство како поминува, како се казнува. Или женската сензуалност која се буди, тоа мора да биде казнето со смрт. Толстој. Значи, големиот Толстој, вие сте влюбени во руската. Да. Во Ана Каренина, во романот, токму преку сонот на Ана Каренина психолошки длабоко влегува во машко и женско неверство. Ана сонува тешко железо, како и паѓа на грбот, возот, а незиниот брат, кој е нели, во некоја минлива матуристичка врска со неговата гувернанта, сонува стакло. Стакло. Машкото неврство е лесно како стакло. Се крши стакло, а жената тежината на товар. И то стоја судува на Каренина, која му е главна, значи сакан лик, ја пишува така убаво, со толку љубов, но ја судува на смрт.
И сега сакам да споредам како времето си прави своји, нели, канони. А во 20 век, значи минатиот век, Америка го лансираше филмот Pretty Woman со Джулија Робертс, која глумеше проститутка. Да. Сега ќе ми замерат сексуална работничка. Достоевски исто во записи од подземјето разговара со проститутка. Па да, и Сонја Мармеладова во ги штити, исто, да. Ги штити проститутките, да. Има еден пиетет кон нив затоа што смета дека системот, Филипповна. Да, дека системот ги турка луѓето во криминал и во проституција и самиот, нели, жртва на затвор, таму и го пишува злосторство и казна. Меѓутоа сакам кажам како тоа новото време поинаку ги димензионира тие работи. Но сепак тие писатели од Старков на некој начин ги казнуваат со нешто. На читателот му кажуваат колку е тежок тој пат, тој од. И не е избор на жената. Значи во Клетници на Виктор Иго не е избор на Фантина да биде. А Джулија Робертс во 20 век. Ке те турне обштејството. Да. Джулија Робертс е наградена на крај. Не за сака, богат, убав, згоден, Ричард Гир. Пораката, јас се лутев за таа порака ке малолетници, ке мале девојчиња. Значи гледа дека таа е сексуална работничка, да не ми замера, дека се продава и дека нека на крај ќе ја зема некој богат, убав, згоден. Значи пораката е лоша. Не велам дека треба бидат казнети и расчеречени тие жени, напротив. Меѓутоа треба малку поинаку да се глорифицира тој модел. Тоа не е добар пат. Не можеме да кажеме дека проституцијата е работа како секоја друга, се претерува во одбрана тој човек кој прави. Тој е тежок, макотрпен. Треба се види другата страна на тоа како е тој макотрпен пат да се дојде до материјални средства на таков начин. Значи мора да им се каже, тоа е морална одговорност на секој родител, па и наставник и професор, јас ги работам тие дела со децата да се каже дека страда и организмот и телото. Дека има многу други професии работи со кои што може мирно да се спие и да се заработи. Апсолутно. Се на крај, мислам дека одлука собствена е избор, што вели Достоевски повторно, кога да се сретнеме ние за Достоевски, за се сме си самите виновни. Тука е да, секој го одбира патот и својата, нели, судбина, судбинските пореви. Така што, ете, сексуална азбука доби една форма на книга, чии автори сме сите ние, значи обштејството, системот, и би требало да прочитам, има значен над 16 години, но нема ништо вулгарно или безобразно, која е дело штетно на учениците. Јолан што го цитира доктор Горан Димитров, децата треба да знаат што е да разликуваат порнографија од еротика. Со еден негов пример да знаеш што е разлика помеѓу кокошки и пердув. Да. Имавме пред неколку години, исто за тогаш апелирав и се лутев, сајам на еротика, што не беше сајам на еротика, туку сајам на порнографија. Кога можеш да видиш полови органи, тоа не е еротика. Еротиката е скриена, една стриптизета игра, како Дита Фонтиз. Можете да видите дел од една града или нејзин задник, нема да видите клиторисот, нема да видите вагината, значи треба се објасни дека тоа е порнографија и дека децата не смеат, не само што не треба, туку не смеат да гледат порнографија додека не станат зрели сексуално активни, затоа што секоја сцена од тие порнографски приказни може да остави трајни последици врз нивниот здрав сексуален живот. Значи треба да им се каже на децата, ете ја немав некој лажен срам да зборувам со децата на таа тема и да им кажувам дека треба внимателно да влегу и да не брзат. Постојано викам, каде брзате? Чекайте 18-19 година, со зрет и физички и психички, има време за тоа. Точно. И не со секого, секад и по сека цена. Не е тоа спорт. Може би за младите до 35 година две одлуки во животот се важни, на кои што младите треба да се насочуваат, а тоа е прво да го работат она што го сакаат, а второ изборот на партнерот. Ако направите тука грешка во партнерот, ќе влезете во една погрешна приказна, толку да сте влегле во погрешна автобус и сите станици потоа се погрешни. Така и треба. И после 35-та година, нели, јунговски ние се свртиме кон самите себе си, го одиме хоризонталниот пат и тука младите треба да се едуцираат дека не, знаете, денешната млада жена сака одма вила на водно, да влезе во Мерцедес. Во таков брак првата криза пука. Значи се пали веднаш деструкцијата, нагонот за кој што и вие зборувате за Фройд, нагонот на деструкција, а кога ќе се треба да им се објасни дека кога ќе се земат од љубов, се пали еден нагонот на љубов, на ерос,
наместо танатос. Тоа е една креативна сила и тие со љубовта можат се да создадат. Дека тие веќе имаат империја во нивната љубов и дека веќе имаат се, а со нивната љубов може се да изградат. Кога го зборуваме тоа на децата во еден материалистички, сурово материалистички систем, им звучите како некој кој зборува били лаги. А тие гледаат дека не е така и тој императив да се има, веќе буквално како една заразна болест се прошири меѓу младите, по секоја цена да се има услови оптимални, па тогаш да се основа семејство и тоа е еден тежок момент предизвик, затоа што не може сите да бидат богати, не може сите да имаат пари, не може сите да имаат оптимални услови, а што таа трка за финансиски престиж е една сурова трка која повлекува многу негативни последици, да се гледа се низ призма на пари. А јас и ова често го кажам на шега, возев пегла 126 пекога, работе од Димитар Влахов, тоа 20 години ја возев. И тие се искрени деца и знаат да кога така им зборам. Изборам дека треба да бидат воспитани, културни, ети како фриздери, ќе им дојдат нели од дипломатијата, од амбасадите, луѓе па треба да покажуваат респект кон нив, не знаат да кажат, па бај професорке, што ако читате толку книги, која возите пегла? Тоа го кажале, значи, пред 15 години. И тоа е абсолютно точно. Детето искрено ти го кажало, детето знае да каже дека царот е гол и да не глуми лудело. И јас како учителка, како педагог кажам, па да, ако возам пегла, се осекам као господја, бела лага. Затоа што сакам да им кажам, сега се возам со автобус, веќе не возам. Дека човек кога е духовно богат, нема се бори со тие комплекси материјални. Ако не успел да обезбеди пари средства, па не мора да вози по секоја цена. Не мора да се омажи за некој... Тоа стана синоним за среќа и успех. Не си успешен така. Ако ти го работиш тоа што го сакаш, кога сакаш и со кого сакаш, толку колку нули имаш. Да. Нулите дај ти... Боже, сите мои ученици, сите деца да имаат пари, се возат со джипови, ме гледат мене како одам, ја ќе се радувам. Но им кажам дека ќе има еден дел кој нема да успее. Што не значи дека треба се фрустрира, да мисли дека не е способен или дека неговите родители не го сакаат доволно затоа што немаат пари да му купат. Еве се лутефи за тие матурски прослави. Значи се земаа кредити родителите од Димитар Влахов на своите деца, хировите да им ги одбери. И тоа е погрешно. Значи погрешно. Треба детето да е креативно, да знае ништо направи нешто. А тоа што правев ревија со нив буквално од отпад, од харти, од картони правевме облека. За да им покажам дека некојаш креативност е мокна. Кога се нема пари, кога се нема средства, тогаш има некој друг начин на кој што ќе направиш нешто за себе, а да не паднеш морално и етички под некоја човечко ниво. Годините им се тие, јас се сеќавам, уче во една од најснововските гимназии, во Јосип Брос. И таму, за да ве прифатат, мора да имате брендирана гардероба, мора нашминкан да доаѓате, професорите, одма влегуваш во конфликт со професорот, кој што тоа не му се допаѓа, си дошол да учиш, не, да се шминкаш за време на часови. И го молев татко ми, тоа ше имаше Джета Гул во 80-тите, да ме носи за да мене другарките ме прифатат. Знаете, како од едно основно каде што сите се дружавме, ја дојдов во една средина во која што многу тешко ми беше. Од една страна сакаш да те прифатат, сакаш да бидеш убаво облеч, од друга страна душата ти се буни, сваќаш дека тоа нешто не те усреќува и се случува една дискрепанца, еден расцеп во твојата душа. Во тие години е страшно. Секој има нека таква прикусна и такво искуство кое го доживувам, мислам дека се е врв кулминација. Јас обратно кога бев основно, дедо ме возеше Пежо, тогаш полицијата возеше Фичо, дедо беше нейропсихијатар, ме беше срам да ме вози со таа кола, да не веда децата дека јас сум привилегирана. Значи ние што имавме повеќе од другите, не го форсиравме тоа, не го фаворизиравме, туку обратно сега. Сега детето на 18 години, ако има кола, ќе ги стави клучевите да покаже дека има кола. Материјалното доминира, но не е тука среќата. Не е гаранција за среќа. Професорке, ви благодарам многу што дојдовте. За крај ви сакала да ве прашам, која е таа една реченица која би ја значи, на сите наши гледачи порачале со вашата мудрост, интелигенција, со се што, со хуманост, со се што правите за младите, и не само за младите, и за нас, не освестувате во вредностите. Кое би било едно мото ваше, вашата реченица, што ќе им порачате?
да речеме, многу често го цитираме, ете, јас сум нели читач и користам од прочитаните дела Виктори Гогоклетници, дека само добар човек е човек. Сметам дека е единственото спасоносно оружје за борба против сиот овој хаос и дисфункционалност е љубовта и добрината како врв на интелигенција, а родителите да ги учат своите деца на емоционална интелигенција, сите други степени на интелигенција ќе си дојдат во животот етапно. Љубовта и кон животот, и кон Бога, и кон возвишените нешта е единственото решение за да се надминат сите негативни појави во општеството. Не постоеше поубав начин да го заокружиме овој инспиративен разговор. Ви благодарам многу што одвоивте време. Знам дека многу сте зафатена во овој период. А вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Следете ни понатаму на YouTube. Ви благодарам.